Во Скопје дојдовте после скоро една година од премиерата на представата Говорна мана овде во Македонскиот народен театар, дојдовте да ја гледате, а како што дознаваме, трае процесот на подпишување договор со Македонскиот народен театар за авторски хонорар за вас, затоа што вие сте автор на текстот за представата Говорна мана. Тоа требаше да го направи претходното раководство на театарот, но еве, тоа го прави ова раководство. Каков е вашиот коментар за целата оваа ситуација? Прво да кажам, не ради се ту о новцу. Ради се о томе да сам ја на три дана пред премиеру ми се некој јавио и реко ми да ќе за три дана бити мој комад приказан. Нити ме ико раније контактирао, пито дали хочу и тако далје. И онда уопште никад више после тога нисам никакав контакт имао. Док ми е дошла нова управа позориште и почела изгледа да тоа среќува. Тако да не ради се, кажам, о парама, ради се о односу према лјудима. Представата Говорна мана зборува за злоупотребата на уметниците и интелектуалците воопшто од страна на политиката, криминалците, па и тајната полиција. Па, што е она што ги тера политичарите и полицајците да се обидуваат постојано под своје да ги стават уметниците и интелектуалците? Та потреба да се ствари стегну и да се држе под контролом е врло чудна и врло непријатна за луѓе. Ние само, значи, овде код нас на Балкану, тоа случај свуда изгледа тако. Те десничарске снаге постају све снажније и гушеност једноставно. Ми смо, уметници су у принципу лево ориентисани, знате. И претпоставувам да када е на власти неко кој е десничар, да он жели све људе кои либерално мисле, кои желе социјална еднаквост, кои желе правду и слободу, да им сметају. А први су на удару уметници. Како би го опишале актуелниот политички тренд во регионот и во светот? И според вас, какова треба да биде реакцијата на уметниците? Дали треба да делуваат субверзивно? Јас сум веома разочаран у овом тренутку у средину у кој живим. Pre dva dana su bili jedni neregularni, potpuno manipulisani, užasni izbori koji su dali sliku o tome u kakvom svetu mi živimo. Mi živimo u neslobodnom svetu u kome nas pritiska mračna sila. Koliko sam shvatio, ja sam bio pre par meseci ovde u Skoplju i shvatio sam da se ovde situacija promenila i da je jedna tako ultimativna vlast zamenjena jednom drugom. Vidjet ćemo kakva je. Tako da mislim da je zadatak svakog poštenog umetnika da bude stvarno, što ste rekli, subverzivan. Ili bilo na koji način da stane u odbranu ljudskih sloboda. A ako već to ne radi i ako proda dušu đavolu, o čemu imamo takođe umetničko delo zvano Faust, neka mu je Bog u pomoći. Stvarno, mislim, ti ljudi su za žaljenje.